Сообраќајно безбедно се поврзуваат штипските населби Баби и Стар Караорман. Престои проширување на коловозот, изградба на тротоари и осветлување на целата тротоарска површина помеѓу двете населби, најави денеска градоначалникот Иван Јорданов. Општина Штип направи планирање на средствата со кои располага и веќе се започнати активностите, најпрво за поставување на електрика, за поставување на канделабри со кои што ќе се осветли целиот потек од населба Баби до населба Караорман, третирање на тротоарски површини, односно изведба на тротоарски површини на самиот дел, кој ќе овозможни практично пешачка зона и пешачко поврзување на населба Караорман со населба Баби и со останатиот дел од градот. Приоритетно во случајов е нешто друго. Но она која што го планираме како локална самоуправа е проширување, делумно проширување на патот, затоа што согласно стандардите овој патен правец има потреба од проширување за безбедно движење на автомобилите и користење на оваа сообраќајница. Сето ова е од пари на општината, односно од граѓаните, а проектот чини. Вкупниот финансиски износ кој е обезбеден од парите на граѓаните, од буџетот на општина Штип е 7 милиони денари, пари со кои што ќе се работи на овие три фази. Етапно работиме, она кое што е наша крајна цел е да обезбедиме соодветен сообраќај, со можност безбедносно движење на пешаци и на автомобили на овој потек помеѓу населба Баби и населба Караорман и соодветно поврзување помеѓу општина Карбинци и општина Штип.